Почитувани гледачи, заедно со нас вечерва е и Мартин Стојановски. Добро вечер и за тебе, Мартин, и добре не дојде во студиото на Импродукција. Добро вечер и на вас, добро ве најдов. Фала на покана. Така, вечерва си во шоуто има немат, убава пред новогодишна атмосфера. Како си помина ти? Точно така, прекрасно си поминав, позитивни лица. Заедно со група Алтернатор, чест ми беше и задоволство што гостував овде заедно со нив кај вас. Си поминав прекрасно, вистина возбудливо, позитивно. Едва и чекам да видиме снимки како видна ова вечер. Ќе го видиме крајниот резултат. Сигурно сум дека и нашите гледачи едва и ќе чекаат да те слушнат. Што отпеа вечер? Вечерва настапивме со песната Златна свадба, која е авторско дело наше, како лична карта прва од кога сме заедно со Алтернатор. Снимена кај Златко Миладиновски, дело значи негово, аранжман и музика, текстот мислам дека е на Анита Даева. Супер, јас мислам дека ќе ми се допадне на гледачите и слушателите. Мене ми се допадна навистина убава песна. Кои беате првите коментари на оние кои што веќе ја слушнаа песната? Па добивме позитивни коментари со оглед на тоа што пред скоро не пол месец, два да речам ај, е снимена песната, позитивни коментари, дека е доста весела песната со оглед на тоа што свириме ние и сватби, значи тоа ни е приоритет, таа беше цел на сватбарски репертар, така да добиваме позитивни коментари. А која беше другата песна? Другата песна е од Баир Мало до Широко Сокак, таа е една постара, да речам, битолска песна која сакавме ние да ја оживеаме малку, да ја слушнат поново во понова верзија слушателите. По-модерна верзија, по-модерен аранжман. Мартин, како помина 2021-ва, ете за тебе и за група Алтернатор, но и на приватно полете, како помина? Беше успешна во... Да, со оглед на ситуацијата, какви ни беа и мерки и тие работи, со оглед на тоа што се опуштија некои работи, значи поминавме добро со групата, имавме доста свадби, ние сме задоволни. На приватен план, убаво, позитивно дома со сопругата, со фамилијата, дружби, убаво, супер. Кои се плановите за следната година, 2022-а ни е на прагот? Па, јас очекувам да, со оглед на ситуацијата, да завршат тие мерки се што бидна во минатата година и да почнеме некако по-интензивно, по-весело, по-убаво и очекувам позитивни работи доста во наредната година, значи позитивен сум за тие работи, така да се надевам дека се ќе биде ок. Дали ќе ни откриеш и твојата најголема желба ете за нова година, новогодишна желба? Новогодишна желба. Па со оглед на тоа што мојата сопруга е тука некаде, очекуваме бебка, така да то ми е на голема желба да види здрава, жива и тоа е нешто најубаво што може да го доживее човек, се надевам дека јас ќе го доживам и ќе се израдуваме доста. Навистина убаво. Убава ќе биде и 2022 за тебе и за сите нас. Се надевам дека повторно ќе не дојдеш во Импродукција заедно со Алтернатор, ќе направите можеби и некој проект во следната година. Да, јас се надевам и планираме околу тоа. Значи Алтернатор е на група момци каде што досега не сум се работувал со такви, значи извонредни професионални музичари и премногу сум задоволен и со нив, очекувам доста соработка со нив и заедно да си направиме материјал доста за слушателите и имам доста планови со нив, така да ќе видиме во наредната 2022. Ти благодарам што одвои време да ни гостуваш во Импродукција, те очекуваме повторно. Благодарам и вас, на се убава вечер, пријатно и сакам да им посакам среќни празници и среќна нова година на сите. Се најубаво, имајте најубави моменти, весели, среќни, се најубаво. Сам патувам кон тебе, кон бела градина, да
sada bakne živ, ko zreli jagodi, da ti bidam želba, ti da me poseš, bo ti etažno si visoništa, da niknam kod sveke, pa da gi začinam, tvoj te prazno beli soništa. Da ti bidam želba, ti da me poseš, bo ti etažno si visoništa, da niknam kod sveke, pa da gi začinam, tvoj te prazno beli soništa. Samo cvetovi, kapki ljubov za tebe. Samo cvetovi, kapki ljubov za tebe. Sam za tebe, za Bela gradina, da čuva bakne živ, biserni angeli, da ti bidam želba, ti da me poseš, bo ti etažno si visoništa, da niknam kod sveke, pa da gi sačinam, tvoj te prazno beli soništa. Da ti bidam želba, ti da me poseš, bo ti etažno si visoništa, da niknam kod sveke, pa da gi sačinam, tvoj te prazno beli soništa. Samo cvetovi, kapki ljubov za tebe. Samo cvetovi, kapki ljubov za tebe. Da ti bidam želba, ti da me poseš, bo ti etažno si visoništa, da niknam kod sveke, pa da gi začinam, tvoj te prazno beli soništa. Samo cvetovi, kapki ljubov za tebe. Samo cvetovi, kapki ljubov za tebe. Драги мои, тука го завршуваме и ова издание на емисијата «Наша сцена». Верувам, уживавте со нас. Верувам, успеавме да го задржаме вашето внимание до крај. И секако, верувам дека се забавувавте во друштво со нашите гости. За крај ќе ви посакам убаво да си поминете за престојните новогодишни и божикни празници. А ние наредно се гледаме за 7 дена. Останете во добро расположение.